Денеска ќе ви зборувам за тоа да се молиме во името на Исус. На кој начин треба да се молиме во името на Исус и кој името на Исус? Знаете, од која се обратив во евангелските цркви, сите се мола во името на Исус. Дали сите ние се молиме во името на Исус? И некој пат искрено сикам, зашто луѓето го повторува тоа цело време? Дали го разбираат, дали го веруваат? Или дали едноставно како формула си го научиле, па дури е некојаш грижа на совест ако не завршиш со тоа? Молам Господе во името на Исус. Ја верам колку повише го разбираме името на Исус, толку повеќе вера ќе имаме дека на вистина кој ќе кажеме нешто се деси во името на Исус, на вистина ќе се деси. Амен. И денеска ќе ви зборувам за тоа. Што значи да се молиме во името на Исус? Важно знаеме прво кој е Исус. Дали знаете што значи името Исус? Некој да ме праша, што значи Исус? Значи Спасител. Значи, ако... Дознавте нешто ново. Тоа е добро. Некои луѓе имаат мало разбирање за Исус, некои има поголемо. Али наша цел е да имаме уште подлабоко, така? И затоа сме тука. За почеток би сакал да видиме што пишува во Откровение, многу интересен стих. Прва глава, 18 стих. Тука Исус му се представува на апостол Јован и вика: «Живиот бев мртов, и еве жив сум во сите векови, и ги имам клучевите на адот и смртта». Замисли, ти се јави некој тебе и ти каже: «Бев мртов и сега оживеав». Ама не само тоа. Туку жив сум во сите векови и јас ги имам клучевите на адот и смртта. Што ќе се мислиш за таа личност? И следен пат кога ќе се молиш во името на таа личност, што ли ќе размислуваш? Дали ќе си ја кажеш као магичен збор, мантра: «Да, Господе, молам во името на Исус». Или ќе размислуваш кој е уствари таа личност Исус кога се молиш? Зошто го пишува тука овој стих дека има власта и дека ги има клучевите на адот и на смртта? Значи, со овие збори сака да каже дека таа личност го има целиот авторитет што може некој да го има за секогаш. И во тоа име ние се молиме. И кој ќе кажеме во името на Исус следен пат, треба да размислуваме за овие стихови и за уште многу што ќе ги прочитаме денес. Амин. Многу важно. Знаете, Исус не може да лаже, така? Сите ќе се согласиме. Значи, Исус кажал прекрасни ветувања што ние можеме да ги добиеме ако молиме во Негово име. Едни од стиховите, ако имате Библија, може да видиме во Јован 14 глава, 13 и 14 стих. Тука Исус зборува. Видете што е Исус. И што и да побарате во Мое име, ќе направам, за да се прослави Таткото во Синот. И ако посакате нешто во Мое име, јас ќе го сторам. Кој за што си мислеле учениците кога слушнале ова? И што убаво? Сигурно рекле, па кој е овој да ни каже овакви работи и толку големи ветувања? Па дали ова на вистина така? Кога учениците сватиле дека Исус воскресува мртвите, ја верам дека овие стихови многу сериозни станале. Нели? Има сила кога молиме во името на Исус и кога размислуваме кој е Он и што се направил за нас. И све што ни ветел и све што ќе направи, кога ние на вистина ќе веруваме во името на Исус. Оно што е важно за нас како Црква да знаеме дека нас ни е дадено името на Исус. Значи, Бог ни го дал за да можеме да оперираме во Него и да очекуваме чуда, знаци, како што кажа Дарко, исцелување после тоа и сите молитви кои што ги бараме од Таткото. Значи, дадено ни името на Исус за да може ги отключиме сите тие ветувања што Бог ни ги ветува. И бесплатно ни го дал. По благодат ни го дал.
и тоа си е наша. Али ние треба да знаеме кој Исус и кој името на Исус, за да можеме да имаме вера или да се согласиме со Бог, за можеме на вистина да чекуваме тие ветувања што Исус ги дал да ги е манифестирани. Амин? Амин. Уште еден стих за силата на името на Исус. Лука 10:17. Видете што е Исус. А 70-те мина се вратија со радост и рекоа: Господи, дури и демоните ни се покоруваат во чие име? Во Твое име. Они биле зачудени, али покасно виделе дека историјата стано функционира. Али што е клучното тука да се разбере? Дека они не оделе во нивно име. И ние кога се молиме, очекуваме пробив за духовните работи, ние не дојаме во наше име. Ние не треба сме полни со себе кога дојаме и се молиме за некоја работа. Ние треба сме полни со Исус. А бидејќи веќе сме полни со Исус, вечерва сакам да се подучиме како да бидеме свесни дека на вистина сме полни со Исус. За да бидеме празни од себе, за кој ќе се молиме во името на Исус, Исус да стапи на сцена. И на вистина тоа што ќе го кажеме, да го имаме манифестирано. Постојат две категории на луѓе вечерва. Едните се Александрова го чув и не функционира. И најверојатно ќе им биде досадно. Има друга група на луѓе кои што никогаш не чуле за ова и ќе бидат полни со ентузијазам и надеж и кажат: теј, ова е супер рецепт. На вистина Господ ќе ни помага во животот. Оно што сакам да ви го кажам на вас старите, не на новите, што новите поише ќе ме веруваат од старите, е дека на вистина Исус не се менува. Нашиот концепт кој ќе го смениме за името на Исус ќе ни отвара повеќе врати, верувајте. Стана е така. Така да на стариот викам, немојте се разочарувате. Има надеж за све, зашто има сила во името на Исус. А на вас новите, ќе ви кажам, добре дојдовте в учењето дека Исус ве сака и дека едва и чека да ги чуе вашите молитви. Амин. Много важно. Матеј 28:18. Исус зборува. Тогаш Исус им се приближи и им рече: дадена ми е сета власт на небото и земјата. Сета власт. И на небо, и на земја. Исус има сета власт. Тоа значи дека сите небесни сили се покоруваат на Исус. Сите земни сили се покоруваат на Исус. И ако ти го носиш името на Исус во секоја ситуација од твојот живот, и ако ти си свесен дека си негово дете и дека тебе ти е дадено правото да го користиш неговото име, духовниот свет тебе ќе ти се покорува и ќе те слуша. Знаете, некој пат луѓето се молат во името на Исус како формула. Ме разбирате ли? Значи, они го користат името на Исус против некоја болест, ама подсвесно си кажат: абе, дали ова ќе функционира против оваа голема болест моја? Кој зле дали ќе има некој ефект? Ама бидејќи ми рекува во црква, абе, употребувај го името на Исус, па види, може ќе се деси нешто. И најчесто со таков став никогаш не се дешава. Никогаш. Зашто? Заради тоа што во твоето името на Исус нема авторитет. Ти не настапуваш: да, Господе, молам и нека си од оваа болест, да, молиме во името на Исус. Не настапуваш така. Току ти настапуваш: абе, ти болест мораш да си одиш од мене, затоа што ја го имам името на Исус. И тоа има сета власт на небото и на земјата. Секој ѓубре мора да си оди од мојот живот, зашто јас го имам Исус. И секој ќе му се покори на Исус. Ме разбирате? Значи има една страна гледање на работите, ние нежно да си игалиме проблемите, работите, еден чеко наназад одиме и сикаме, па кој зне ова како да функционира, а друго е да идеш како булдог, да срушиш некоја врата пред тебе, да кажеш: абе, ја го имам името на Исуса, мора да функционира. Све ќе се покори на ова. Дела 4:30. Видете што вика. Кога се молеле: протегнувајќи ја при тоа твојата рака, за да се случуваат исцелувања, знаци и чуда преку името на твојот свет слуга Исус.
Знаете ли каква е оваа молитва? Ова е молитва каде што апостолите рекле, ние не ги правиме овие работи. Исус ќе ги прави преку нас. Тоа значи да стоиш во името на Исус. Тоа значи дека го заменуваш Исус на земјата. Знаете што значи да се молиш во името на Исус? Исто како да Исус на твое место, така се молиш. Со ист авторитет се молиш за работите околу тебе. И не ги галиш проблемите. Тука ти викаш, Исус е на небо, јас сум Негов представник, Светиот Дух е во мене, јас сум Неговата уста. Што и да кажам, мора да биде. И нема враќање назад со мислите. Тоа што си го молил, мора да биде. Порано, покасно, средина, како и да тоа мора да биде. Ако ти на вистина го сватиш авторитетот на Исус и Неговото име. Многу важно. Значи, тука нема место за две мисли. Знаете, ако вика, човек што се сомнева, нека не мисли ка нешто ќе прими. Ако ти го маловажиш името на Исус, кој ќе кажам да го омаловажиш, мислам дека во моментот ти не веруваш на вистина дека он има сета власт на небото и на земјата. Ти не веруваш дека името на Исус е толку многу силно. Ти не можеш да очекуваш пробив за работите што ги молиш. Али ти ако знаеш дека името на Исус е име, пред кое што секој болест и проблем мора да падне, ти кој ќе се молиш, ќе се молиш во авторитет. Јас знам еден пријател, одне од Норвешка, драг пријател наш Ханс Христијан, го знаат повеќето од вас. И он кажа, Александар, имам сведо што ти кажам, абе, вика, многу ме болеше мојата рака и се молев. Еднаш се молев, два пати се молев, со години се молев, додека не ми пукна филмот. И кажав, абе, рако, ја во името на Исус ти кажувам да бидеш здрава. Абе, ти болест, ти не си свесна. Јас во името на Исус ти кажувам да се губиш од мене, повеќе да не се враќаш. У моментот болката си замина и сасвам здрав. Како го гледаме на името Исус, како го третирам името на Исус, ќе донесе плод или нема да донесе плод. Али немојте да мислите дека секој пат го потребувате правилно. И затоа сме вече да зборуваме. Кога се молиме, ние треба да знаеме со кој се соочуваме. Со оној што е вечно жив, што ги има клучевите на адот и смртта. Што значи тоа дека ги има клучевите? Ако е победил смртта и воскреснал, може све да направи. Тоа значи. Амин. Дела 3 глава, 12 и 16 стих. Ова се многу интересни стихови. Може да ги видиме. После исцелението, објаснува Петар, им вика вака на луѓето. Вика, мажи израелци, зашто се чудите нова или зашто гледате на нас? Не баре ние со своја сила или побожност направивме овој доди. Луѓето некој па така си викаат, ја колку сум побожен, толку повише сила ќе има преку мене. Али тука нешто друго кажува Петар. Ние ни со своја сила, ни со своја побожност го направиме ово. Али ние сфативме колку е силно името на Исус и го користевме неговото име да се случи чудо исцелување. Значи, тоа е клучот. Ти не се форсираш да веруваш. Ти не мислиш дека си многу паметен или побожен и си се молел не знам колку, па затоа Господ ќе рече, браво бе. Не. Ти го користиш неговото име. Апостол Петар така ни кажува. И понатака вика, Богот на Аврам, Исак и Јаков, Богот на нашите татковци го прослави својот слуга Исус, кога вие го предадовте и од кога се откажавте пред Пилат, кога тој реши да го ослободи. Вие се откажавте од светецот и праведникот. И молевте ви биде ослободен еден убиец, а губивте творецот на животот. Како апостолите огледали Исус? Дека Исус е творецот на животот. Ако не творецот на животот, он може секој да исцели. Кога Бог го воскресе од мртвите, зашто ние сме сведоци. Вау! Па нормално ќе имаат толку голема смелост да го користат името на Исус, ако стварно верувале дека воскресе од мртвите. И некој тебе да ти збори, и да ти ветува работи на крај да воскресе мртвите и ти да го видиш,
Pa valjda će mu vjeruješ. Ali što je Biblijata blaženo i što ne vidal, a poverovao, to sme nije. И врз основа на верата во неговото име. Повторно кажу, верата во неговото име. Овој кога го гледате и познавате, го зацврсти неговото име. А верата до која доаѓаме преку него, му даде целосно здравје пред сите вас. Вау. Значи, што е клучот, или што е смелоста, храброста, или верата на апостолите? Верувале во неговото име. Верувале дека Исус е навистина Творецот на животот. Верувале дека навистина воскресе од мртвите. И ако е он стварно што верува дека е, има сила во тоа. И знаеле кога ќе го користат тоа, не може да не се случуваат чуда и знаци. Мој совет до вас е, ако не знаете како да го користите името на Исус, и ако немате вера дека навистина Исус е оној што навистина ветел дека е, подобро немојте да го користите, зашто ќе се разочарате. Ќе кажете, бе, кажа во името на Исус, не се исполни. Дека не сте уверени, не го користете. Денеска све и свашто го користат. Заврши ток на молитва во името на Исус. Може ми само да кажеш. Не го прдля името на Исус, ако не веруваш дека Исус е навистина оно што ветил дека е. Што значи да веруваш? Да веруваш дека е посилен од било што во твојот живот. Тоа треба да веруваш. Еве кој ќе ни отвори Јован 1:3 во напишано тука, да го видиме сите. Видете што вика Исус, се стана преку него и без него ништо не стана до она што постана. Од Исус. Ова, знаете што ми дава за право? Да размислувам пред да го спомнам неговото име, кога се мола на вистина вера. Дали ја на вистина размислувам дека Исус е ова што пишува дека е? Дали на вистина се стана преку него? И без него ништо не стана до она што постана. На друго место вика дека се е создадено за него. Па како тогаш се да не слуша кој ќе кажеш во името на Исус? Значи сите работи слушаат духовни, физички, какви сакате, секој име што се спомнува, пишува, не само на овој свет, туку идниот, секој му се покори на него. Зашто? Зашто преку него е се е создадено што е создадено. Толку е силно неговото име. Јас верувам и се надевам дека после оваа служба која ќе кажете во името на Исус ќе има тежина. Ќе има тежина вашата вера. Ќе кажете на вистина сигурни, уверени дека сеа чим ќе кажете во името на Исус, нешто ќе почне се случува. И ќе очекувате промени. Амин. Колосијан 1:16 стои вака. За Исус кај го оставил Господ, вика повисоко од секое началство, власт, сила и господство и од секое име со кој се именува не само овој свет, туку и во идниот, и се му покори под неговите нозе и го постави глава над се во црквата кој е негово тело, полното на оној кој исполнува се во се. Вау! Ова нас ни е дадено. Името на Исус ја дадено на црквата. Исправно да го користиме, да го користиме во вера, авторитет, да бидеме уверени дека на вистина оној кој што воскресе од мртвите, оној при кој што се е создадено, што се му е покорено, сега ти со твојата уста можеш да го користиш. Вау! Голема привилегија и голема чест за да не се користи туку така. Кога ќе го кажеш, барем верувај го. Така да денес, како нешто треба да запамтите, запамтете дека нас ни е дадено името на Исус. Нас ни е дадено. Поединечно и како црква. Јас знам луѓе кои што закони во влада менувале која се согласиле во името на Исус како црква. Значи кажале, сакаме вака и вака да се смени. Значи се работи за некои комунистички закони во некоја земја, са да не спомнувам името на земјата како и да е, али се работеше за комунистичка земја, кој што има антихристијански закони, и они, како црква се сложи, кажа, ние во името на Исус, зијаме став дека ќе се промени. После неколку ден у парламент гласаат баш како што луѓето се молеле да биде. Зашто? Зашто црквата има моќ изнад владата овој свет. Зашто нас ни е дадено името на Исус.
нив не им е даден. Ние треба да ги благословуваме и да веруваме кај ќе работа според Божјата воља. Али има сила во името на Исус. Много важно. Понатаму, Филипијани 2.10. Зошто ги читам овие сите стихови? За случај на кој удри некоја мисла, абе дали е така, еден колец од друга страна да се разбие, да падне се што треба да падне. Пишува во името на Исус да се поклони секое колено на се што е на небото, на земјата и под земјата. Јас си го читам по мој превод. Али така е. Се, буквално се. Значи не постои име што е изнад името Исус. Не постои. Колосијани 3.17, видете што е. И се што правите со збор или со дело, правете го во името на Господ Исус Христос, благодарете му преку него на Бог и Таткото. Зашто? Зашто тогаш сите врати ќе се отвара за тебе. Еве ни рецепт за успешен живот. Оно што има сета власт на небото и земјата, сега ти дозволи да го користиш неговото име и да се отварат врати пред тебе. Вака некако полесен е животот, нали? Се стожувате? Да. Само е лесен вака како живеем. Што сме се мачели ние цело време? Знаете, кој ќе облече шубава облека, се чувствува шубава, нели? Обично луѓето кои ќе облечат костум се осеќаат по-авторитативно на некој начин и се спремни да се сретнат со бизнисмени, да се сретнат со политичари, затоа облекуваат од дела и костуми, се служуваат. Ја читав некој видеа околу бизнис, околу тие работи, ка, било што да направиш, облечи убаво дело. Стај некоја вредност на тебе. Заради тоа, ако ти знаеш дека вредиш, ти ќе се сретнеш со луѓе кои што нема се чувствуваш дека они се изна тебе, ќе имаш авторитет да настапиш и ќе се отвора повеќе врати пред тебе. Држи му ја. Значи, ја не се облекувам од дела. Боже, ако некој настане птен, ќе го направам тоа, али имам тука некоја поента да доловам. Зашто го кажувам ова? Галатите 3.27. Ќе ви стане јасно зашто го кажувам ова. Видете што пишува. Бидејќи сите кои се крстивте во Христос, се облековте со Христос. Вау! Духовно ти си облечен со Христос. Ти го имаш и делот, од делото на оној кој што има сета власт на небото и земјата. Значи, ако облечеш костум и ти отвара некој пат за нешто и покажа авторитативност, замисли ти како ќе се чувствуваш и ќе чекориш во животот ако си свесен дека си облечен со Христос. И пишува, ако си крстен, ти си веќе облечен во неговото дело. Ако ти си свесен за тоа, врати ќе се отварат. Ако некој не е свесен, нека стане свесен. Да. Да не кажа дека нема функционира. Да. Вие сваќате поентата, нели? Со другата нела сите со костуми за мисле. Па ако што, значи слушале нешто. Така да кога се молиме во името на Исус, се молиме со неговиот авторитет. А он го има целиот авторитет. Кога се молиме во името на Исус, тоа е како да имаме клуч кој ги отвара вратите на небото за нас. Така треба да размислуваме. Клучот го имаме. И кажем, аха, ова можам да го отклучам. Како? Во името на Исус, кога ќе кажам во вера авторитет, кој јас ќе знам кој стои позади мене, кој знам дека сум облечен со Христос, јас знам сите ветувања што ми се дадени, јас знам дека Исус не може да лаже. Јас ако на вистина верувам колко е силно неговото име, ова не може да не биде случено. Господ све направил за нас. Ние под благодат сме и све ни е дадено. Некош работите не функционираат за нас, бидејќи не сме свесни се тоа на што ни е дадено. Значи, поентава денеска не ми е дека Господ тек треба нешто да ни дава, туку дека авторитетот веќе ни е даден, името на Исус веќе ни е дадено. Употребувајте го во вера. Многу важно. Оно што е важно да знаеме, многу е важно ова, многу е важно. Кога се молиме во името на Исус, се молиме во заедништвото
што го имаме со Исус. Знаете, луѓе ми кажат, абе Александар, дај да запишам ова што кажа, како се молиш, за да знам јас. Викам, пиши, ајде, и чоствар тефтар, и пишува, аа, друго што треба да правам, е, добро, знам. И они мислат дека равенка. Абе, не е равенка. Значи, не е равенка. Ти можеш да го запознаеш Исус само кога ќе се дружиш со него, а не ако слушаш само проповеди од него. Или ако прочиташ книга, 7 точки како да функционираш. И затоа реко дека е многу важно. Кога се молиме во името на Исус, се молиме во концепт на заедништво што го имаме со Исус. Значи, ти си близок со него, го познаеш и знаеш дека нема ти изневери. Знаеш колку е голем во твојот живот. Знаеш колку е добар. Знаеш колку те сака и кажеш, а е, Исус мене ми припаѓа. Абе, јас сум најблизок со Исус на овој свет. Јас знам колку е голем. И сега, Господе, ние сме заедно во. Ќе користам твојата авторитет, важи, и он те вика важи. Сега ќе кажам, твојот име ќе се отворат врати, важи, он те вика важи, направи го тоа. И кажеш, во името на Исус, ова мора се отвори. И ти стоиш на негово место на земја. А не како формула. Така да фразата во името на Исус не е празно мото. Туку тоа е декларација за вистината дека болеста не е главна во твојот живот. Исус е главен. Економијата денешна не ти одредува ти дали ќе имаш финанси или не. Исус е главен. Тоа значи се молиш во името на Исус. Работите у животот не одредува твојата судбина. Исус ја одредува. Кога го употребуваме името на Исус, му даваме знаење на духовниот свет околу нас, дека Исус ја победи смртта и дека тоа е знак дека се е возможно. Ти кажаш, користам име кое што ја победи смртта. И заради тоа знам, сјако ќе се молам за оваа ситуација, за проблем, дека ќе биде решен. Зашто најголемиот проблем беше решен, а тоа е смртта. И оној што го реши најголемиот проблем, сега знам дека може да реши било како проблем. Амен. Амен. Така да запамтиме, кога се молиме во името на Исус, ние делуваме во неговиот авторитет. Ние се праведници, нели? Дадена ни е неговата праведност, неговиот Свети Дух. Може да име 1 Самуил 17, 45, што пишу. За Давид и Голијат, ако сте читале случката, многу интересно, може го причеме с тоја, ако го најдеш. Ако, да, добро, супер. 17, 45. Видете шојка, многу интересно. Давид му одговори на филистејецот. Ти одиш против мене со меч, копи и штит, јас пак одам против тебе во името на Господ Савоот, Бог на Израелската војска, што ти ја навредуваш. Од кај му било на Давид окава смелост да победи джин? Од кај бил толку сигурен дека ќе го победи? Зашто знаел дека не доаѓа во негово име. Јас одам против тебе во името на Господ. Он се соочил со проблемот и кажал, каков и да е проблем во мојот живот, јас имам некој што е поголем од ова. Јас не доаѓам во мој име, па да се потресувам. Јас доаѓам во името на Господ Саваот, кој што е водач на сите војски. И заради тоа знам дека ќе те поведам. Зашто ти, Голијат, немаш работа со мене. Ти имаш работа со Господ што е позади мене. Многу важна лекција. Знаете тоа, тој кој ќе одиш да завршиш некоја работа голема, тоа обично у Македонија вака функционира, и обично кој ќе ти испрати некој голем човек, одма се отвара врата, нели? Ќе кажеш, абе, слушай, тој директор го знаме, прати, а, да, добро. И он повеќе не ве гледа вас. Значи, вие сте ветар и магла. У главата него му е оној што те пратил. Чим тој главен човек те пратил, ќе ти заврши работа. Значи, тој гарантирано. Нели е така? Значи, вие повеќе разберете него на друго место. Си разбираме, нели? Значи, тогаш личноста што ти врши услуга не те гледа тебе, туку се покорува на авторитетот на личноста која што ти спратила тебе. И тоа значи да го користиш името на Исус. Ти идеш против проблемот и викаш, јас доаѓам во името на Исус да те решам тебе. Кое е тоа име? Име на цити имиња. Вау! Друго што ќе кажеш, оно што има сета авторитет на земјата и на небото. Се повлекува, станува мал и Господ чуда пре. Амин. Дајме слава на Исус. Амин. Да.
Видете интересно, во Марко 11 глава, од 1 до 6 ке читаме, видете што пише. Кога се приближио до Иерусалим во Бетфагија, кој ги памти овие, и Бетанија, кај Маслиновата гора, Исус испрати двајца своји ученици и им рече, пазите што им реков, пойдете во село но што е пред вас и штом ке влезете во него, ќе најдете врзано магаренце, на кое уште никој не јавал. Одврзете и го ведете и доведете го. А ако некој ве праша, зашто стана ке ги праша, зошто го правите тоа? Речете му, треба на Господ и тој веднаш ќе го прати тука. Е сега, овој збор што се употребува за, тука за Господ, на грчки е Кириос. Ако видите што значи Кириос, тоа значи Господар или Газда. Со други збори, оној што поседува се. Замислете, идете некаде, у некој селце, и му крадете магаре на некој селанец. Каже, ја ќе си го земам. Хај ќе го земеш, бе, не е твое, така? Ќе ви закати фали нешто. Али пазете како изреагирал човекот. Значи, Исус вика, ако некој ве праша зашто го взимате магарето, вие ќе кажете дека на Кириос или оној што поседува се, на него му треба. И така и направили учениците. И отидо го најдва магаренцето врзано до вратата, надвор ке патот и го одврза. А некој од оние што стоја тоа им рекоа, што правите? Што правите? Не е тоа само така. Кај одиш со магарето? Еднаш бев у Баница, и ми вика, дечки, викам, каже, види магарето, не ми испеја надвор. Е, кој мајтап тера со мене? Ја викам, мајде, не ли понизан, откај за може стварно црка сум дошол? Викам, човеко да не се соблазни, прилага, бе, не ме зафркај, магари, не ми збориш. Кога гледам, стано со магаре дошол, врза на магаренците. Да врати у старо време, нели? На стучка. Добро. А некој што стоја таму рекоа, што правите, зошто го одврзувате магаренцето? А овие им одговорија, како што им рече Исус, и тие ги пуштија. Значи, он сватил, магаре во прво не е моје. Ова не е мој, ова е на оној што се поседува, негово е. Така да ние кога доаѓаме во името на Исус и кога им кажуваме на работите се покорат. Зошто им кажуваме? Зашто се е создадено преку него, за него. А ти си негов. Така да се мора да те слуша. И некој ќе каже, па која разлика, Александар, од ова проповедни, прето знаем, у Библија го пишува. Прето не си бил зацрстан на вистина да веруваш, дека има на вистина толку голем авторитет во името на Исус. Ја верам дека постоја оваа проповед и тонот на гласот ќе ти се смени која ќе изговараш во името на Исус. Ќе кажеш со почит и ќе размислуваш целиот духовен свет ќе се тресе која ќе кажеш во името на Исус. И мора да те слуша. Амин. Амин. Кога се молиш во името на Исус, тоа значи дека стоиш на местото на Исус, дека сега ти си неговиот глас на земјата. Исто е како што он, тако и сме и ние овој свет, пишу Библија. Значи, оно што би сакал за крај да го кажам, ако можам некако да привршам, што треба да знаеме за ние што сме луѓе на благодат, е дека кога се молиме во името на Исус, секогаш настапуваме позиција на благодат. Што значи тоа? Без чувство на вина. Заради тоа што ако се чувствуеш виновен, ти нема да имаш авторитет, нема да имаш смелост, нема да чекориш во сила. Затоа Библијата вика да дојдеме при престолот на благодата. Значи, ние дојдеме позиција на благодат. А кој е престол на благодата? Таму Исус не ставил и не воскресна заедно со Него, што е проповед само за себе. Ние кажуваме дека Исус умри и воскресна за нас, дека ние целосно опростено, дека ние сме најмногу сакани од Господ, и заради тоа сме квалификувани да примиме од Него. Зашто? Бидејќи доаѓаме во името на Исус, кој е највисоко поставено во универзумот, а ние сме во срцевината на Неговата благодат, кај што све ни е дадено заради љубов и заради дарот на праведност. Амин. Господе, благослови.